Хипермаркетите и денеска останаа затворени, откако синоќа УJП започна со контроли во малопродажните продавници на овој ланец во Скопје и низ државата. Од вчера вечерта под лупа на УJП се и ланецот маркети Кипер. Како што може да се забележи низ скопските општини, маркетите денес се затворени. Нема жолта трака, но стои натписот попис. Она што кратко ни го кажаа вработените е дека маркетот ќе остане затворен додека не заврши пописот. Управата на Кипер соопшти дека станувало збор за контрола од страна на УJП, но зошто таа веќе втор ден ги држи под клуч, детално објаснување од УJП нема. Ве известуваме дека во маркетите Кипер во тек е редовна контрола од страна на Инспекторатот заради создавање на услови за работа на службениците. Продавниците во кои контролата продолжува ќе бидат затворени до извршување на процесот на евидентирање. Дел од граѓаните кои редовно купуваат во маркетот велат дека слушнале за контролите, но сепак беа изненадени што маркетите и натаму се затворени. Знаев од синоќа, ама мислев денеска ќе го отворат. Што мислите, на што се должат овие затворања? Па мислам ради цените. Бидејќи не е намален данокот на забранетите производи, плюс маржата им останува иста. Само проверив се, дали е затворен уште или не, зашто, не знам. Па не треба да се затварат. Па луѓе кај ќе купуваат јадењето? Акцијата на УJП во Кипер следува по онаа во КАМ маркетите кои исто така беа затворени поради контрола на работењето. Ваквиот потег предизвика бура реакции во јавноста, но отвори и сомнежи за селективност од надлежните. Од УJП се правдаа дека станувало збор за контроли, откако имало увид кој покажал дека дел од маркетите не ја почитувале одлуката за нула ДДВ на основните производи. КАМ не заработи пенали, но претходно оваа компанија доби казна од 15.000 евра за нечесно трговско работење.